Дали некој пат сте замислиле да порачате хамбургер од Макдоналдс или пак и од некој друго нешто ресторанче, што знам јас, и да ви донесет само со една плескавица? И поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме најаки фејк работи што се десени во некој, што знам јас, на пример, ќе порачам пица, па пицата ќе биде со одозгора само едно саламче и тоа е тоа. Така, луѓе, пред се лајкнете и сабскрајбнете се доколку не сте Никикс Фемили, наскоро излегви првата мајца што ќе биде на Никикс Фем. Исто така, хештег и поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс Фем. Значи, гледам по интернет смешни слики, уствари за мене се смешна, но човекот што добил овој хамбургер сигурно не му било смешно. Нормално, знаеме, хамбургерот одозгора треба да биде со кечап, едно друго, што знам јас, 300 работи. Кога гледам ова, каква е само плескавицава од кога го отворил овај хамбургер, ми се повраќат мене. Како што гледаме овде сладолед со панда, уствари, знаеме дека нормално е дека фигури како фигури на сладолед може да се направат, но толку лоши фигури не сум видел никој пат, затоа што видите каква е уствари панда. Но буквално човеков како го заебале, тоа јас појма немам, затоа што добро не е заебано, туку е заебан целиот сладолед. Знаеме секој дека постојат вакви, да речем, како некој киндер јајци на некој, да речем, фигурчина, едно друго, но кога гледам ова и како личит на зајак, ич, воопшто не ми се свиѓа, затоа што е толку лошо обработено, а и од секој пат ова некакво, да речем, значење ми давало, затоа што секој пат сум мислел као, о, сам да го купам ова, сам да го чувам, и кога ќе го отворам, личит внатре зајак имат и тоа е fucking лошо. Океј, на една реклама на, знаеме, овие за јадење како што се, не знам овие како да ги наречам. Буквално не ми текви, но на оваква реклама како оние што се мусли, едно друго имет, нели, различни имет, што знам јас, со многу, многу работи имет. Но гледаме дека кептен или капитен, да речем, е со четири траки, така овде како има четири траки, но ова на рекламава има три траки и тоа значи дека е командир, а сигурно му има речено као, и плюс на капава му пишет као капитен со Ц буквата, што значи дека овде направиле фејк реклама. Да, буквално, замислите вие као нешто со капитен, едно друго е рекламава, но буквално командир. Ко вие да речете сега, јас сум во Никикс Фем, а јас да ви речам, не, ти не си сабскрајбнат. Затоа, луѓе, не чекајте, само сабскрајбнете се брзо да стигнеме до илјадарка, што побрзо. Никикс Фем растит и непрестанвит, буквално. Како што гледаме овде на овој чипс, тоа е толку лошо направено затоа што е фатено каде што лажет. Буквално на реклами знаеме дека сите прават као филозофират, буквално дека сликиве се као, тоест чипсовиве се многу во поголемо пакување, едно друго, а буквално кога ќе земите, паковчето ви е помало од било кога. Гледаме овде пица од ресторан, ова не верувам дека е вистина, мада не знам, но како што гледаме, некој човек изгледа сигурно нарачал пица и, чекај, мене ми ѕвони некој. Ало? Дали си сабскрајбнат на Никикс Фем? Да, да. Да? Секако. Тоа е тоа, тоа е тоа. Ајде, јас сега наскоро само да догледам видео и ќе се сабскрајбнам јас. Та, луѓе, не знам што чекате и вие сабскрајбнете се. И како што гледаме овде пица на мојот и на вашиот екран, буквално не знам како може вака да испадне. Буквално ресторан со пет звезди да направит ваква лоша пица не е возможно. Та, луѓе, јас се надам дека ви се допадна и ова видео. Оставете лајкче, оставете сабскрајбче, коментирајте долу што мислите, какви работи имат се буквално после, така да, јас се надам дека вие уживавте, оставете лајкче уште еднашка, оставете сабскрајбче, а ние се гледаме со следното видео. И ра па па па, и ра.